вашиот интерес за медиумско покривање на официјалната посета на министерот за надворешни работи на Сојузна Република Германија, Хајко Мас. Започваме веднаш со изјавата на министерот Никола Димитров. Повелате. Благодарам. Herzlich willkommen, liebe Heiko. Голема чест и привилегија имам да му посакам добре дојде на министерот за надворешни работи на еден од нашите најважни, најзначајни, најблиски партнери и политички и економски, Германија. Ние се сретнавме на 14 јуни во Берлин. Оваа посета е само 10 дена по историската посета на канцеларката Меркел, која што беше тука, меѓу другото и да не го честита 27-миот роден ден на 8 септември, на нашиот ден на независноста. Во меѓувреме беше германскиот министер за Европа, а утре ќе имаме и германската министерка за одбрана. Мислам дека не може да има појасен сигнал на поддршката на Германија, која што, според мене, се темели на една основна причина. Имаме и споделуваме очигледно и многу заеднички интереси, дека Берлин препознава решителност кај Република Македонија да си ги реши проблемите, да застане на нозе и да тргне напред. И аз го спомнав овој на состанокот и сакам да го споделам и со јавноста, не само од себични или наши, да речеме, причини сум почестен со оваа посета на министерот Мас. Ние живееме во свет каде што тоа што го земавме здраво за готово е малку подразнишано. Живееме во Европа, континент, Европската Унија, која што е многу зафатена самата со себе. И според мене Германија и министерот исто така посебно е пример, е стол за сегашнава Европа и за каде сакаме да одиме, да го чуваме мултилатерализмот, да го чуваме меѓународното право и правилата во меѓународните односи. Една убава комбинација на европски вредности, принципи и се разбира како и во секоја политика и во надворешната политика уметноста на можното. Јас го брифирав колегата за актуелната политичка ситуација, за нашите напори да стигнеме до секој граѓанин и да ги објасниме и сите елементи на договорот со Грција и сите елементи и бенефиции што доаѓаат од затворањето на пристапниот процес со НАТО, подпишувањето на пристапните протоколи и зачленувањето во НАТО, дека тоа значи точка на едно поглавје, ова 27 годишно, за окружување на нашата државност, за цврстување на нашата стабилност и поголема предвидливост, што пак носи инвестиции. Во однос на Европската Унија, се благодарев на поддршката на Берлин последните месеци, ќе направиме се да стане невозможно некоја земја членка да не биде дел од консензусот идниот јуни 2019 година, бидејќи после овој стратешки чекор нас не треба еден сериозен реформски чекор дома, бидејќи целта не е само да влеземе во ЕУ, туку Македонија да ја направиме европска. Благодарни сме исто така за подпишувањето од наша страна вице-премиерот и министр за внатрешни работи Оливер Спасовски, од германска страна амбасадорот. Ја подпишаа декларацијата за реципрочно признавање на возачките дозволи меѓу Република Македонија и Сојузна Република Германија. Ова беше обврска на која што работевме подолго време и убаво е што тоа прашање денеска се затвори. Разговаравме и за економскиот потенцијал. Германија е исклучително важна земја. Извезуваме 47% од македонскиот извоз оди во Германија. Минатата година имавме трговска размена од 3,6 милиарди евра. Го информирав гостинот за
добрите резултати од вториот квартал оваа година, за порастот на странските инвестиции, бидејќи политичките и, да речеме, правосудните реформи се многу важни и врзани со, меѓутоа многу важно е и да ни живне економијата. Зборувавме и за регионот и за потребата во еден ваков глобален и европски контекст, регионот да си застане и да си ја земе цврсто судбината и едината во свој раце, и тоа, меѓу другото, се обидуваме да го направиме и ние како Македонија, меѓутоа и да го шириме тој дух во целиот регион. Благодарам. Благодарам. А сега го давам збор на министрот за вътрешни работи на Соединената република Германия, Heiko Maas. Повело. Ja, vielen Dank. Lieber Ekola, vielen Dank für den freundlichen Empfang hier in Skopje. Ich glaube, es kann kein besserer Zeitpunkt für einen Besuch hier geben und gleich danach dann auch in Griechenland. Und ich habe auch eben schon scherzhaft gesagt, wenn man einen Deutschen Minister begegnet will, dann fährt man für Zeit am besten nach Skopje. Ihr habt im Juni zusammen mit der griechischen Regierung, wie wir finden, Geschichte geschrieben. 25 Jahre stand der Namensstreit zwischen den Mazedoniern und den Griechen, auch zwischen beiden Ländern. Jetzt ist die historische Chance greifbar, diesen Streit ein für alle Mal beilegt. Deshalb hoffe ich, dass möglichst viele Mazedonier am 30. September von ihrem demokratischen Recht Gebrauch machen, an die Urnen gehen. Die Entscheidung liegt jetzt bei den Bürgerinnen und Bürgern dieses Landes. Das ist gut so. Ich hoffe, Sie machen von dieser Möglichkeit auch Gebrauch. Lieber Nikola, du hast die Verhandlungen im Namensstreit lange begleitet, ganz persönlich, mit viel persönlichem Engagement und Herzblut, und hast damit auch entscheidenden Anteil an der Einigung mit der griechischen Regierung. Dafür möchte ich dir ganz herzlich gratulieren und auch Dank sagen. Für uns ist klar, eine Einigung im Namensstreit wäre ein wichtiger Schritt Skopjes auf dem Weg nach Europa. Die Europäische Union hat im Juni eine Richtungsentscheidung getroffen. Nächstes Jahr können die Beitrittsverhandlungen mit Skopje beginnen. Alles, was auf diesem Weg noch erledigt werden muss, auch das ist definiert, und ich bin mir sicher, dass man bei den Verantwortlichen in Skopje diesen Weg auch sehr engagiert beschreiten wird. Wir haben damit in der Europäischen Union noch einmal bekräftigt, wir stehen zur europäischen Perspektive der Länder des westlichen Balkans und dabei wird es auch bleiben. Die Beitrittsprozesse der Länder des westlichen Balkans zur NATO und zur Europäischen Union, die sind aus unserer Sicht wichtig für die Stabilität in der Region. Und deshalb ist das nicht nur in eurem Interesse, sondern es ist auch in unserem, also auch im europäischen Interesse. Gleichzeitig ist klar, dass ein Beitritt zur Europäischen Union die Erfüllung von Kriterien voraussetzt, wie das bei anderen auch ist. Und liegt es in eurer Hand, wie der Weg weitergeht. Und wir wünschen, dass viele Mazedonier jetzt erst einmal Gebrauch machen von ihrem demokratischen Recht und sich an dem Referendum beteiligen, damit der Weg weitergeht. Lieber Nikola, ihr habt mit der Einigung im Namensstreit gezeigt, dass ihr eine Vision für das makedonische Volk habt und dass ihr für diese Vision auch engagiert einsteht. Ich kann euch nur ermuntern, diesen Weg fortzusetzen. Ihr habt in den letzten Monaten schon wichtige Reformen auf den Weg gebracht und ambitionierte Aktionspläne entwickelt. Jetzt geht es darum, das fortzusetzen bei all den Themen, die euch hier beschäftigen: Rechtsstaatlichkeit, der Kampf gegen die Korruption und die organisierte Kriminalität, all die Bereiche, in denen schon einiges auch auf den Weg gebracht worden ist. Ich bin mir sicher, dass ihr euren Weg so mutig weitergehen wird wie bisher, und ich bin sehr optimistisch für die Entwicklung eures Landes und vor allen Dingen für die europäische Perspektive eures Landes. Wir werden dabei weiter an eurer Seite.
држава, а ние понатаму на овој пат ќе бидеме на ваша страна. Благодарам. Благодарам. Одиме со прашањето. Првото прашање, новинарот од генерал Anzeiger, Holger Novak, колега. Ja, ich bin Holger Möhle, Bonner Generalanzeiger an den mazedonischen Außenminister Herr Dimitrov. Ihr Land ist jetzt seit 13 Jahren Beitrittskandidat und Sie warten jetzt quasi auf den europäischen Führerschein, der noch fehlt. Wie groß ist die колку е големо трпението на вашите граѓани да бидат надвор, а да не се дел од клубот, кои се двете најголеми пречки според вас кои што може да ги надминете како влада? И едно прашање до германскиот министер, колку е далеку Македонија од можност да биде да има пристапна перспектива, може да оди ли побрзо или ќе потрае долго? Мислам дека доволно чекавме. Имавме една ситуација кога од чекање го изгубивме компасот. И како што велат нашите пријатели од Америка, никогаш немојте да пропуштите добра криза. Македонија извлече многу суштински заклучоци. Многу повеќе сме заинтересирани Македонија да направиме европска, отколку да влеземе во членство во ЕУ. Процесот на пристапување е реформска алатка, каде што добро подмачканата машинерија на Европската комисија во Брисел ќе влезе многу длабоко во системот на политичкиот систем во Македонија, во економскиот дел, во сите сфери. И затоа нашата битка е практично битка да се избориме следната генерација да си ја бара среќата во Европска Македонија, да им дадеме надеж дека има перспектива и кога ќе ја мислат, кога ќе ја замислуваат својата татковина за 5 години од денес, да мислат дека оди во добар правец. Чекајќи во ровот, ние сме соочени со една ситуација кога со туѓи пасоши нашиот талент ни заминува надвор. Мораме да создадеме услови дома, тоа ќе биде тежок процес, меѓутоа нема друг начин освен стандардот, нашата економија, фер шанси еднакви за сите, правда да донесеме тука, за да можат нашите млади да се ја бараат среќата и да творат во Република Македонија. Така што јас не би ставал ознака временска, колку ќе ни треба, ама во моментот кога ќе бидеме спремни, нема да има сомнеш во ниту една земја дека Македонија е спремна да влезе во членство во ЕУ. Имаме модели што сакаме да ги следиме. Например, подпишавме декларации за партнерство и соработка со држави како Холандија и Шведска. Подпишавме и со Велика Британија, имајќи ја предвид силината на нивните институции и демократија, ама се надам дека нема од нив да учиме искуство како се прави референдум. Ние сме надвор, тие што се внатре забораваат колку е ладно надвор. И меѓу другото ќе донесеме една цврста волја и ентузијазам за европската идеја во Европската унија. Благодарам. Für einen Beitritt zur Europäischen Union gibt es feste Kriterien. За пристап во Европската унија постојат конкретни критериуми кои што морат да бидат испочитувани. Доколку македонците оноко ангажирано ќе работат како што тоа го сторија во однос на решавање на спорот со името пред се во изминатиот период. И ако исто така постапуваат и во однос на сите овие предуслови и со тоа ги исполнат предусловите да станат членка на Европската унија, јас сум доста сигурен дека многу добро ќе чекориме по овој пат. Благодарам. Сега одиме со прашање на македонски медија. Пресинг ТВ. Господине сојузен министар Мас, едно кратко прашање.
референдумот ќе биде или да или не. Моето прашање е, ако биде позитивен, во тој случај топката ќе биде кај грчката страна. Со каква порака одите во Атина, не знам дали денес или утре, која ќе биде вашата порака до Грција? И едно кратко прашање за господин министр Димитров. Утре треба Уставниот суд да донесе одлука за барањето да се преиспита референдумот. Што ако се стопира процесот за референдумот? Ich werde auch den Griechen nichts anderes sagen, als was ich in Skopje gesagt habe. Eine historische Chance, über länger als 2 Jahrzehnte ausgefochtenen Namensstreit zu beenden. Und zwar mit der Zustimmung der Bevölkerung in beiden Ländern. Und das ist nicht nur im Interesse der Mazedonier, sondern das ist genauso im Interesse der Griechen. Und И поради тоа, и во Грција нема да кажам ништо поразлично од тоа што го кажав тука. Дека не само ние имаме голем интерес, проблемите во регионот, да не се шлепаат понатаму, да не се носат со себе, да се решат. Тоа е во интерес на македонците, како и во интерес на грците. И затоа се надевам дека и таму грците ќе го изберат патот кој што им е понуден. Имам дилема. Нели не сакаме, дури кога се работи за уставни судови, се разбира да прejudicirаме и така натаму. Ќе кажам две работи. Прво, многу од нашите пријатели од меѓународната заедница овие денови доаѓаат со порака дека нашата судбина, имавме кога беше ми се смеша, ми стана еден ден последниве 3. Данило Туск, председателот на Европскиот совет, вели ретки се моментите и во личните судбини, а особено кога се работи за нации, кога иднината е во вашите раци. И кога имаме толку крупна историска одлука дали ќе се враќаме назад или ќе тргнеме напред, мислам дека е огромна одговорноста било кое тело, а дури и Уставниот суд, клучот да го земе од рацете на граѓаните. Тоа и второ, на ниво на аргументи, колку што видов, таму има две тези. Едната е дека нас не треба посебен задолжителен референдум за стапување во сојуз со други држави. Таа уставна одредба се однесува на ситуација кога се пренесува суверенитетот. Точно е дека за членство во Европската Унија ние ќе имаме една таква работа, меѓутоа тоа нема да се случи утре, ќе поминат неколку години. И второ, таа одредба главно се однесува, и тоа можеме да ги прашаме уставотворците или уставните професорите по уставно право, на стапување во сојуз со други држави во смисла на федерација, конфедерација и така натаму. За НАТО алијансата, која што е меѓународна владина организација, основана со договорот од 1949 година, таа одредба не е релевантна. И вториот основ, зошто прашањето зборува за договорот со Грција, вратите кон ЕУ и членството во НАТО, и правнички, и политички е многу наивно. Политички, затоа што после една изгубена генерација, токму заради прашањето на името, вие да велите, ама зошто е наивно, а и правно, бидејќи договорот со Грција стапува во сила, заедно со ратификацијата на пристапните протоколи за нашето членство во НАТО, од страна на грчкиот парламент, а спроведувањето на договорот во еден дел пак го следи нашиот пат кон Европската Унија. И сите прашања се вака испреплетени и меѓусебно поврзани. Токму заради искуството претходно од времената спогодба. Така што ќе видиме што ќе кажат, меѓутоа првата поента ми е преважно е ова прашање за да се земе од раците на граѓаните. Одиме повторно со германски медиум, Deutsche Welle, новинарот Фабиан Бонденмар. Повелата.
Herr Fabian von der Mark von der Deutschen Welle. Anfrage an die Mitrov. Es gibt Berichte darüber, dass hier Sorgen bestehen, dass Russland auf das Referendum Einfluss nehmen könnte. Wie groß ist Ihre Sorge da? Was könnten Sie dagegen tun? Und es wurde viel darüber gesprochen, wie wichtig jetzt nach der Beilegung des Namensstreites die Beitrittsperspektive Mazedonien ist. Wie könnte denn Europa von Mazedonien profitieren? Kako Evropa bi možela da profitira od Makedonija ili Germanija, konkretno od Makedonija, kako členka na EU? Da ne bi ova pozicija, v kojoj što sem verjetno, ki može malko i povečje da kažem, nije našето členstvo v NATO cel ušte od 93. година. Една от първите декларации на Собранието беше аспирацията, стратешката цел да влеземе во Североатлантската алианса. 25 години подоцна, со неколку возови пропуштени, едниот Вилнус групата 2004, другиот Букуреш самитот 2008, кога Албанија и Хрватска стана членки. Тоа за нас е незавршена работа и нашето членство имаме поддршка за тоа од огромно мнозинство од нашите граѓани, која што ни сиве овие години се движи меѓу 2/3 и 3/4. Сега е некаде над 70%. Тоа за нас значи порака дека Македонија е тука да остане во овие граници и ќе ја извлече Македонија од джебовите на неизвестност кои што се уште постојат на Балканот. Јас нема да престанам да ги убедувам руските дипломати дека е ова вистинската работа и дека ова е наша одлука. Имаме тука различни гледања и исто така мислам дека на среден рок односите меѓу Руската Федерација и Западот прашање на време и на лидерство кога ќе има поблиска соработка. Ние имаме доволно проблеми овде на Балканот и не ни требаат увезени геополитички надмудрувања. Време е да си ги решиме тие проблеми и бараме почит од сите, па и од најголемите играчи, да не поддржат тоа да го направи. И последното прашање, Филм и телевизија Марија Димитаров. Sorry. Ich glaube, Europa und Deutschland haben ein Interesse vor allen Dingen daran, dass die Region des westlichen Balkans eine europäische Perspektive insgesamt hat. Und wenn wir den Ländern des westlichen Balkans diese Perspektive nicht verlässlich anbieten, dann wünschen wir sicher, werden andere versuchen, ihren Einfluss in der Region zu erhöhen. Und das sind welche, die nicht die gleichen Werte haben, wie wir in der Europäischen Union. Alleine deshalb играчи кои што немаат исти вредности како ние во Европската унија, така што затоа е важно Македонија да добие сигурна европска перспектива, но исто така е ова интерес што важи за комплетниот Западен Балкан. Благодарам. Имам уште еднаш, дали имаме уште едно прашање од македонски медиум, повелата, колешката од телевизија ви го препуштавам, повелата. Барем Амети, ТВ 27. Моето прашање е во врска со некои вести што се вртат во јавноста дека од 1 јануари 2019 граѓаните на Македонија ќе можат да работат без работна виза во Германија. Како тоа ќе влијае врз Германија и врз Македонија во аспект на brain drain? Also diese Gerüchte sind noch nicht bis zu mir gedrungen. Јас се уште не сум слушнал за овие вести, затоа немам никаков одговор на тоа.
Со ова го завршуваме и ја завршуваме ова пресконференција. Благодарам министрите за нивните и за да одговорите на прашања и вам за вашето присуство.